Знаете која е најголема жена за во свет? Кога била најголема жена за во историја? Најголема, најголема жена за во историја. Така пишува во книги. Аллах знае. Ми го пренесуваме на што го пишува. Најголема жена за во историја. Било време на Сулеман ел-Кануни, на Сулеман законодавецот, на султан Османлиски, кој еден ден се облекол во селска обична облека и земал со него 23 од војници облечени така селски или народно и се спуштил во градот. Се спуштил во град да види како е ситуација, како живе народ. Бидеше ми е сега што тршаме или што трша народ за некој за на власт да дојде, утре не те познаваат. Утре не те познаваат. Валлахи билахи. Пратени го парламент во Македонија. Пред три недели мели, валлахи оќа, ми е не тршаме за вас, ми е тршаме за себе. Ми го знаеме ова. Ми го знаеме ова. Че те подкупи, че не подкупи и после бараш. Тој гад сум платил тебе и готово, че ти нема што да бараш више. Нема што да бараш. Меѓутоа, ми е че уносиме гревот. Пошто Аллах Аза во Джелево Куран вели «Феттаку фитне ля тусу бенна ля дина вала минкум хааса». Плашете се од казна. Која казна нема да ги погоди само грешниците. Туку и вие што молчите и вие што гледате джумбиш, можете нешто да поправите, не поправате и вашиот погоди казна. На брзина. Доаѓа Сулеман ел-Кануни во град. Како обичен човек. Облечен во селска народна облека. И која гледа на дженазе, која гледа на човек умрен на пат. Човек на пат умре, никој не го фаќа. Не го фаќа никој. И тој оди ка него гледа, умрен човек. Умрен човек. И вика, оглуче бе, како никој гледате джумбиш, умрен човек на пат, не го земате, па да го внесете дома, па да го кланяте дженазе, ние муслимани сме. А, рече, остави го, тој е пијаница, тој е роспија, тој е курвар, тој е блудник, тој е... Чекајте, реко, чекајте полека. Што и да е, наше е да му извршиме. А Аллахове, дали ќе му прости или ќе казни? Аллахове, ти напрего, ми одиме на дженазе. Се молиме, дали ова ќе остави во дженне, дженне, ми не знаеме. Наше е да го измиме дженазе, да му кланяме дженазе. Што ќе биде понатамо, тоа е Аллахово. Наше е да кажеме сега, дали некој ќе прифати, дали некој ќе осплати поинаку, тоа Аллах нека му суди. Ми е боржот тежината од нас да ја пренесеме. И Сулеман ел-Кануни го зема тој човекот со тие 20 негови помошници, прашува каде живе човекот, таму живее. Го носи дома. И женава го гледа домаќинот. Никој нема ни деца, ништо. Тој жена, тој починал, го носат кај женава. И женава го гледа, абе домаќине. Абе домаќине. Ти реков, немој да правиш тие работи. Гледаш никој не те зел в раце. Те оставиле на улица. Нема кој жена за да ти клања. А ти беше Аллахов евлија. А ти беше Аллахов миленик. Ти беше Аллахов човек. Сулеман Кануни се чуди. Внучето вика, блудник, расипник, пијаница. Жена вели, евлија Аллахов. Аллахов миленик. Евлија значи Аллахов близо, пријател. Чекај, вика Сулеман ел-Кануни. Чекај, беше, но, каков евлија овој човек? Сите луѓе вика дека пијаница, дека е блудник. Рече, валлахи, рече човеку. Та не знае кој е. Валлахи човек. Овој човек ќе земеше пари и ќе оди во јавна куќа. И ќе праша жена, што правиш ти? Па правам блуд. Зошто правиш блуд? Па имам дома дечиња, морам да ги ранам. Еве ти пари. Ој дома. Ова работа не правиш. Еве ти пари, таа работа не правиш. Тој не правеше блуд. Туку тој одеше во јавна куќа да плати на некои жени што одат заради сиромаштија, заради криза, заради деца, да не правите. А рече со алкохол, рече одеше во кафана и ќе купеше гајба пиво. И ќе земеше пивото и ќе донесеше дома, имаше едно таму едно чоше и ќе ги скршеше шите шишиња. Шишиња од алкохол, ќе ги скршеше и ќе речеше о Аллах, ја не можам да ги спречам луѓето да пијат. Ја не можам да ги спречам луѓето да пијат. Барам успеав една гајба да ја искршам, да не пијат една гајба. О Аллах, ти си сведок. И жена му чуме, че, ама бе маже, ова никој не го знае, сите мислат дека си расипан човек. Рече, ако не го знаат луѓето, нема потреба луѓе да знаат, има кој знае. Аллах знае. Абе, Аллах знае, да, Аллах знае, ама утре ќе умреш, нема која тигна жена се. Не се секи, рече жена. Аллах ќе го пушти и султан, и најголема улема, и војници, целиот народ ми клања жена се. Е, како ќе тигна жена се, колико не да, ти не ќе се секи, рече. И тога Сулеман ел-Кануни почна да плаче. Рече, валлахи вистината, рече. Аллах ме донесе мене од кралска палата во улица, да го најдам овој човек, да го земам јас да го донесам.
и нареди после Султан Сулейман или Кануни или Сулейман законодавецот или Сулейман величествениот, не оној насител или други, туку оној вистински кој не е синот од седло, од самар, од конј, поради што го шелил исламот на Балкан. И затоа филмска индустрија во Турција, која повеќе еврејска, тие сака да го срнат. Зошто? Зошто нив ги боли тој Султан Сулейман величествениот или Сулейман Кануни, тој го донесе исламот овде као Балкан, со неговиот аскер, со неговата војска. Па кралот Султан Сулейман нареди да се викне најучените луѓе, најубавите луѓе, неговите сите војници аскер, да му спремаат джаназе и да има најубава поворка, најубаво джаназе и најголемо джаназе. И така пише во книги, дали знаете кој е најголемо джаназе во историја? Најголемо джаназе било историја на овој човек, кој луѓето го мислеа дека е лош, луѓето го мислеа дека е расипник. А тој бил кај Аллах убав. Е затоа немој да судиш. Немој да судиш. Аллах знае кој што има во срце, Аллах знае кој што има во душа. Аллах ќе просуди, бидејќи Аллах укрони, фахуа ахкамул хакимин. Тој е најправеден судија. Најправеден судија, нема протекција, нема заштита, нема подкуп, нема ришвет, нема мито, нема корупција. Аллах знае што имаш во срце, што имаме во душа и така Аллах за оджелле ќе ни суди. Ва сидна Мухамед ва алейхи ва сахбиџме. تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها